Македонската православна црква Охридска архиепископија не се откажува ниту од автокефалноста, ниту од името. Светиот синод се надева дека веќе до крајот на месецов Српската православна црква на Вселенската патријаршија ќе ѝ предложи конечно и канонско решавање на статусот на МПЦОА. Се исполнат неколку точки или по 9 или 10 точки кои што треба да ги исполни една православна црква за да биде предложена од страна на својата матична црква од која што се одделува, во конкретниот случај е Српска православна црква за нас, таа да ја извести Цариградската патријаршија и останатите православни цркви и во согласност на сите останати да се издаде томос. Томосот треба да го потпише Цариградски патријарх и српскиот патријарх во конкретниот случај. Високи црковни извори уште вчера за Алфа открија дека Македонската православна црква Охридска архиепископија и Српската православна црква веќе се имаат договорено за доделување автокефалност, а автономијата е само преодна фаза, како што налагаат канонските правила. Ова денеска индиректно го потврди и владиката Тимотеј. Ова е апсолутно чекор, и тоа голем чекор, во решавање на статусот што го чекаме 55 години и имајте стрпливост, мислам дека да заврши овој собор на Српската православна црква, ние ќе имаме дефинитивен став по решавање. Светиот синод на Македонската православна црква Охридска архиепископија на денешната седница одлучил да ја прифати поканата за заедничко сослужување со Српската црква, кое е најавено за утре во храмот на Свети Сава во Белград, на кое заедно ќе богослужат архиепископот Охридски и Македонски Стефан и српскиот патријарх Порфириј. Македонската православна црква испратила писмо и до Вселенскиот патријарх Вартоломеј, во кое му се заблагодарила за чинот на признавање на епархијата и канонскиот статус и за поканата на верскиот празник Педесетница на 5 јуни да биде одржана заедничка литургија во Цариград. Инаку, српската премиерка Ана Брнабиќ и македонскиот премиер Димитар Ковачевски на денешната средба не сакаа да ги коментираат односите помеѓу двете цркви, но го поздравија обидот да се решат прашањата помеѓу Македонската православна црква Охридска архиепископија и Српската православна црква.